Над 60 Ромки од Штип поминаа обуки за полесно вработување и добија сертификати со кои потврдуваа дека имаат совладано соодветни вештини со кои можат да најдат работа. Од друга страна, имавме 30-тина жени кои што посетуваат курсеви, тоест 20 жени имаме за курсеви за фризери. Исто така имаме седум жени кои што посетуваат курс за кроење и шиење и три жени кои што посетуваат курс за козметичарство. Вклучените учесници знаењето го стекнуваа на терен и низ работа. Учесничка на проектот во професионална пракса во Панче Караѓозов во здравствен дом, патронажна служба. Мојата улога беше да одам на терен и да им се помогне на ромската популација околу вадење на документи, проверка на вакцинација. Младите штипјанки се дел од 326 жени од малцинските групи, кои се обучуваа како полесно да најдат работа. Главната цел на нашиот проект беше да ги зајакнеме капацитетите на жените од немнозинските етнички заедници со цел да можат тие да се поактивни или па за прв пат да се вклучат на пазарот на трудот. Ова е чекор понапред во осамостојувањето и подигањето на информираноста за можностите што општеството ги нуди кај женската ромска популација. Ovaj, želimo da te Сакаме овие жени да бидат засилени во професионална смисла, но и да бидат информирани за сите мерки за вработување и самовработување. U drugim institucijama i drugim. Инаку, проектот се спроведуваше во пет општини во државата, меѓу кои и Штип, а беше наменет исклучиво за жените од малцинските етнички заедници.